болеста син јазик ја преполови стоката во Источна Македонија, 6000 угинати грласи тендобиток досега и 1000 заболени. Владата синоќа, како и ти што кажа, веќе донесе сет мерки за спречување на болеста, но и за обештетување на сточарите. Предлагам во продолжение да ја погледнеме изјавата на Дејан Рудески, директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство. Ќе бидат сточарите ослободени од плаќањето на пашарината, која што исто така представува од финансиско оптоварување за сточарите, а исто така се донесе одлука и дека сточарите ќе имаат право да си го остварат правото на субвенции практично за угинатите животни поради појавата на болеста син јазик. Меѓутоа, тоа ќе важи нормално само во случаите доколку сето тоа е редовно, нормално пријавено кон ветеринарните станици, кон ветеринарните инспектори, кои што тоа соодветно го евидентирале на терен. За низата мерки кои што ги превзема владата во ова јавување во Охрид разговараме со Љупчо Станковски, подпредседател на Федерацијата на фармери на Република Македонија. Господине Станковски, што мислите вие за овие владени мерки? Па овака, јас лично не сум задоволен од овој сет на мерки, затоа што овде основното барање на сточарите за обештетување на секое грло угината добиток не е задоволено. А нивното барање не беше засновано заради добивање некаква добивка финансиска, туку заради можност со тие средства да го обноват сточниот фонд кој го изгубиле. Да напоменам дека таа штета не е само не се однесува на грлото добиток што е изгубено, туку и на млекото што недостасува, јагнето што исто така го немаат како производ што го добиваат и што од кој остваруваат добивка финансиска добив сточарите. Значи ова е само една мала мерка да им се помогне сточарите да го обнова сточниот фонд што го изгубиле на повратно.